Вака, почитуван колега Митко Трачевски, ова искрено го мислам. Мислам дека се извинив и во говорот, еве и сега ќе се извинам што ненамерно сум го згрешил вашето презиме. Но да се вратиме на дискусијата. Зборуваме за договор кој што го потпишала вашата влада, за кој што исплаќала авансно милиони средства, буџетски пари на граѓаните, за кој што исплаќала пенали за најкатастрофално штетниот договор кој што го потпишала вашата влада, и сето тоа на штета на граѓаните и интересот на граѓаните на Република Македонија. Тоа е факт и од тоа никој не може да избега. Е, сега одиме натаму. Дали нема пенали, ќе прашате во Министерството за финансии тогашно. А и сегашно, нема проблем. Е, сега одиме понатаму. Сега, за разлика од тогаш, кога вие сте биле државен секретар во Министерството за транспорт и врски, се плаќа по реализација. Не се плаќаат пенали, не се плаќа авансно, туку се плаќа по фактичка состојба и по реализација. Вашето е криминал, ова е чесно работење. Ви благодарам.